Хаосот во МВР кој настана со телеграмата од техничкиот министер Наге Чулев со кој ги укинува наредбите од екс-министерот Оливер Спасовски се уште не е решен. Има служби каде што има вишок вработенија, а има служби каде што има недостаток од вработени. Овој проблем треба исто така дополнително да се решава. Дополнителната заменик министерка во МВР Славјанка Петровска треба исто така да донесе решение што ќе се прави со кадрите кои Чулев сака да бидат назначени како началници и како први лица во одредени единици при МВР. За овие прашања и за тоа колку граѓаните може да се чувствуваат безбедно при ваквите случувања и ваквите ситуации во МВР, разговараме токму со Петровска. Добре дојдовте. Добро ве најде. Како може граѓаните да се чувствуваат безбедно ако секојдневно во медиумите можеме да прочитаме дека има недостаток на кадри на едно место, па се појавува обезбедување кај председателот кој воопшто не било ниту повикано, па старото обезбедување останало и така натаму. Да, навистина избрзаните, јас би рекла дека печатокот во јавноста кој се доби дека во Министерството за внатрешни работи настанува хаос е резултат на избрзаните телеграми кои министерот Чулев побрза да ги испрати до службите, без притоа на нив да предходи добра анализа што ќе бидат последиците од нивното испраќање. Конкретно прашањето кое го поставивте за укинувањето на наредбите, постојат две дилеми. Првата дилема е правна, дали може со наредба на која што нема законски основ на повикување да бидат укинати наредби кои што представуваат поединачен правен акт секоја за себе. Тоа е едната дилема и втората дилема е кои се последиците, односно што ќе следува со укинувањето на тие наредби. Сметам дека и тоа беше една од моите бурни реакции, да кажам, и писмено го известив министерот, но и во јавноста, дека во суштина таквата избрзана одлука ќе предизвика навистина проблем во непречинато функционирање на министерството. Голема среќа и граѓаните тука треба да бидат спокојни и мирни дека во министерството постои јасна поделба помеѓу тоа што значи обврски и должности на министерот и што значи обврски и должности на полицијата, односно Бирото за јавна безбедност. Бидејќи Бирото за јавна безбедност е орган во состав на министерството, има директор кој практично ја координира и ја согласува работата на Бирото, се успеа да се изменаджира ситуацијата која настана непријатна во саботата и неделата да биде под контрола, односно граѓаните да се чувствуваат мирни и безбедни. Но тоа не значи дека докрај е разрешена дилемата што со последиците од таквата негова одлука, која што е практично и предмет на договарање и согласување и овие денови и е се уште отворено прашање. Но отворено и прашањето, дали е во ред со наредба да функционираат кадрите на полицијата? Се уште ли не се реши тој проблем, бидејќи кога СДСМ доаѓаше на власт, беше едно од ветувањето дека ќе се реши проблемот со наредбите? Не се најдели решение околу тоа? Проблемот со наредбите е проблем кој што засека повеќе прашања во Министерството. Едно од тоа е измената на Законот за внатрешни работи, кој што знаете како кога задирате во правата на работникот, а во овој случај се работи токму за тоа, треба навистина посериозен разговор и консултација со синдикатите, односно со оние кои ги застапуваат правата на вработените во Министерството. Наредбата е акт со кој што работник, кој што во одредена единица, организационна единица, во моментот нема или подолг временски период нема конкретни задачи, а во друга ситуација, во друга организационна единица се појавува потреба од пополнување на тоа работно место, се пополнува со наредба, затоа што во тој случај правата на работникот, односно не постои деградирање негово од работната позиција која ја имал утврдено со решението. Ниена наредба не е издадена со трајање повеќе од 30 дена. Необходно ли беше тоа укинување на наредбите? Како, што вели господинот Чулев, кој е неговото оправдување за ова? Веројатно, нели кажавте, разговарате во рамки на Министерството. Настана хаос. Има работници кои се враќаат, кои треба да се вратат во единицата Алфи која е укината, нема каде да се вратат, стојат на средна велот, каде сега јас да отидам да се пријавам на работа, треба да земе плата тој работник. Така е, и тоа е едно од, да речам, прашањата за кои имаме спротивставени позиции и веројатно одговорот ќе треба тој да го даде како министер, зашто сепак е управува во моментот со Министерството. И јас во тоа што се мој надлежност и мојот делокруг на действување информирав за мојот став. И тоа беше една од причините заради која што не е избрзана реакција, туку промислена и цврсто стојам на тоа дека за ваквото однесување, кој го сметам за несовесно, треба да се
добие правна разрешница на тоа. Ке поднесете кривични пријави, веројатно се подготвуваат истите или се поднесени? Се подготвуваат, но ке бидат поднесени. Конкретно за ова прашање. Против актуелниот технички министер или други лица? И јас алармирав за несовесната одлука за последиците кои што ги предизвика телеграмата со која што веднаш беа укинати сите наредби одеднаш. Така. Имаме и фер демократски избори кои треба исто така МВР да ги гарантира, тоа е ваша надлежност. Можат ли да се гарантираат со оглед исто така ќе се повика нови хаос кој настана во МВР? Да, значи целта на формирањето на приодната влада е да се обезбедат услови за фер и демократски избори. И тоа го потенциравме, и тоа го кажав и јас на колегиумот со новоназначените и со дополнителните и со раководните функционери, дека единствена цел нивна и на сите вработени во Министерството е да создадеме услови за фер и демократски избори, каде волјата на граѓаните ќе дојде до израз, а не влијанијата на политичките партии надвор, меѓутоа исклучително го исклучувам внатре во Министерството за внатрешни работи. Зошто воопшто се дозволи дојде до оваа ситуација вака со скандали да функционира од самиот почеток на техничката влада Министерството за внатрешни работи? Нели е малку народски кажано лошо и остава лоша репутација цело ова препукување меѓу двајца министри, едниот вели дека не е во ред со телеграми да се укинуваат наредби, другиот вели дека е сосема во ред и не гледа никаков проблем. Каква е сликата кај народот? Кој е вашето мислење околу тоа? Јас мислам дека тие врзани неколку чекори треба да се проанализираат од страна на опозицијата која што го предложи министерот, од страна на целиот негов тим, и да се размисли дека Министерството за внатрешни работи не може да функционира врз основа на адхок телеграми кои што се издаваат преку ног, дека постојат акти во Министерството, постои закон за внатрешни работи, закон за полиција, кој што точно уредува како функционира Министерството. Вие велите дека има злоупотреба од негова страна, господинот Чулев пак преку Facebook статуси ви се обраќа вас дека во минатото се распределувале возила на незаконски начин, се користеле на незаконски начин и така натаму, се и едната страна и другата страна вели дека се прават незаконски дејства или од спротивната страна. Некако се сведува на некое партиско препукување на крајот од денот. Иди се лажам, јас имам грешна слика. Обвинувањата, јас уште во првата моја реакција беше дека секое обвинување може да го искажете јавно и тоа е апсолутно дозволиво, но остава товарот на тој што обвинува во најкосможен рок тоа да го докаже. Тоа станува збор и за изјавата за поврзаноста со криминогени структури на дел од раководството на МВР, за која што јас реков дека ако постојат докази, треба да се отпочне со одветна постапка. За моето тврдење дека се работи несовесно и дека се нарушува безбедноста, се загрозува во Министерството, јас тоа го кажав и обвинив и треба да докажам, а тоа ќе го докажам во судска постапка. Околу злоупотребите на возила е наједноставно. Тука го имаме одделот за внатрешна контрола, кој што по дефиниција треба да го наблюдува работењето на службениците во Министерството. Инако за подсетување, на помошникот министер за внатрешна контрола е една од позициите кои што министерот Чулев ги промени, што значи дека може веднаш да постапува. Јас немам дилема, и тоа го кажав и предходно, дека доколку постои злоупотреба на било какво средство, ресурс на Министерството за внатрешни работи, одговорност треба да има. Но пред да повледете било каква активност, треба таа одговорност да ја докажете. Имате ли доволно моќ за да докажете? Настрано од судскиот дел, нели тоа ќе трае и може со години да биде, да изборите да докажете за можни злоупотреби кои моментално се прават во МВР, бидејќи МВР, пак ја повторам, треба да ги гарантира слободниот процес и слободното изразување на граѓаните. Апсолутно да, во зависност од видот на злоупотребата, ако станува поголема злоупотреба која што повлекува, односно се дефинира како кривично дело, тогаш МВР само по себе нема да може да ја докаже, меѓутоа тоа значи дека добрата распределба, односно работените во Министерството и соработката со нив, се на располагање за да се докаже било каква злоупотреба, евентуална или вршење на притисок врз вработените
или врз граѓаните во интерес на било која политичка партија. Значи не може МВР да се претвори во политичка партија како што? Апсолутно не, затоа што тоа ќе биде погубно пред се за министерството, но и за граѓаните. Во изминатите две години на вистина се започна со клучни реформски процеси во министерството кои што имаат за цел токму тоа, да го оделат министерството од влијанието на било која политичка партија. Се воспоставија многу високи стандарди, се воспоставија и стандарди за работење, за добро работење, но што е најбитно и најважно, се отворија вратите на министерството за зголемување на контролата и надзорот од страна на граѓаните, организирани дали преку граѓански организации или преку парламентот. Што ќе правите со испразнатите места кои моментално се празни поради наредбите од господин Чулев? Јас за тоа го чекам министрот Чулев да даде предлог. Јас свој предлог имам, но бидејќи тој е министер и одлуката практично ја донесе тој, мислам му оставам постор. Да ни го соопштите вашиот предлог, како би го решили ово? Ќе го почекаме да даде тој предлог прв. Излезе МВР со соопштение дека директорот на БЈВ ќе го решава проблемот со испразнетите места поради телеграмите. Како може директорот на БЈВ да го реши проблемот? Директорот на БЈБ на јавната безбедност треба да даде предлог, затоа што во суштина најголемиот проблем кој што настанува при оперативно работење е токму во единиците кои се под негова директна надлежност. Секако, колегите кои работат во Бирото за јавна безбедност имаат голем професионален бекграунд и доволно долго се во овие безбедностни структури, оперативно, кои што го познаваат многу добро полицијското работење и благодарение на нив Министерството за внатрешни работи може во овој момент да гарантира дека безбедноста е под контрола. Како функционира министерството? Има многу случаи за кривични дела кои се водат токму кај вас. Меѓу нив се и последниот случај со Александар Палас хотелот каде што имаше пукање. Како ќе се како се решава тоа со волку, да кажам, мани во министерството кој ги има? Така, има отворени случаи кои што се нерасчистени, за кои јавноста е информирана. Секако заради општеството и заради приводите сигурно ќе се случуваат и тековни некои активности. Меѓутоа, она што е гаранција е јасната поставеност во Министерството, односно Законот за внатрешни работи, Законот со полиција, кои што утврдуваат токму таа хиерархија на управување со полицијата. Одделите кои што се во рамките на Бирото за јавна безбедност си ги знаат многу добро своите задачи и постапуваат по однос на овие отворени случаи. Се надевам, од моја страна сигурно дека нема да има никакви влијанија. Очекувам и се надевам дека и министерот нема да има никакви директни влијанија во решавањето на овие случаи. И тоа ќе го ставиме на професионалците кои веќе се задолжени со работни задачи и задолженија и ги решаваат тие предмети. Велите, очекувам и се надевам, значи дека не сте целосно сигурни. Па, никогаш во ништо не можеме да бидеме 100% сигурни. Ќе повторам дека со министерот Наге Чулев почнавме добра соработка. Точно е дека во одредени моменти од некои недоразбирања настана, но секако дека работиме на тоа дека комуникацијата во нас, меѓу нас треба да се одвива непречено и во рамките на интересот на граѓаните. Од тука велам дека очекувам и искрено се надевам дека така и ќе биде. Ме интересира дали верувате во професионалноста на Чулев? Мислам дека некако со резерва, барем според одговорите можам да констатирам дека некако со резерва говорите кога е прашање тој. Тоа е нешто за кое што професионалноста и негова и моја имаме периодот до одржување на изборите да ја докажеме и двајцата. И мислам дека сега прерани квалификации не би се впуштала. Имаме доволно простор. Не велам дека грешки не се прават, меѓутоа имаме доволно простор и да ги коригираме тие грешки, затоа што да, навистина министерот Чулев доаѓа од безбедносно разузнавачката заедница, има свој бекграунд во таа заедница и се надевам дека ќе може да се одлепи од политичките влијанија, исто како што тоа ќе се обидувам јас да го направам. Така, сакате да кажете дека и двајцата имате политички влијанија, може така да го сватам? Знаете како, ние сме назначени, односно предложени од политички партии. И сега, ако сакаме комплетно да се отрнеме од политичките партии, мислам дека таа теза никој нема да ни поверува. Меѓутоа, наше е да не дозволиме партиски влијанија да се преточат во Министерството за внатрешни работи. Зовреа страстите, посебно во делот кога министерот Чулев во 4 часот петочно попладне реши да ги одземе возилата од обезбедувачите на господинот технички премиер сега Оливер Спасовски, но и вашето возило, па до 8 часот требаше да ги вратите.
Зошто настана таква ситуација? Дали добивте објаснување? Дали е превид, барем еве кога вие сте опрашање? Министерот Чулев тврдеше дека возилата што биле кај обезбедувачите на Оливер Спасовски биле джипови, лантровери, најнов модел кој не му требале. А што е со вашето возило? Очигледно дека станува збор за превид. Знаете како, во оваа ситуација јас и премиерот или председателот на државата можеме да спориме да од кои мотиви е тоа направено, меѓутоа да не заборавиме и тоа јавноста не сме го споделиле дека во тој список постоја и возила кои што припаѓа на оделот на пример за организиран криминал. Така што тоа не е нешто кое што е кај мене возило или кај премиерот или кај председателот, да се работи за една од единиците кои што за кои им се неопходно оперативни. И затоа беше мојата писмена реакција до министерот дека возилата и на директорот на јавна безбедност дека возилата не може да бидат вратени затоа што им се потребни работници. Смее ли еден технички министер да си го дозволи овој превид, посебно кога е по прашање единицата за организиран криминал? Мислам дека што постојано се одвиваат оперативно технички. Знаете како, човек кој доаѓа од надвор, мислам дека и разбирливо дека не може веднаш све да знае во министерството, но затоа околу себе има тим на луѓе кои што треба да му укажуваат на ваквите пропусти. Повторно истото прашање, смее ли ја се дозволи ваков превид? По мене не. Имавме една ситуација во Министерството за внатрешни работи каде што една единствена одлука која практично од ваша страна не е подпишана, тоа е за именување на началник на СВР Скопје. Дали останувате при вашиот став и при вашите кажувања дека станува збор за лица кое не треба да биде на таа позиција поради причините кои претходно ги имате наведено и што е со одлуката на ДИК каде што тие се прогласуваат ненадлежни? Како сега ќе се одлучи околу именувањето на началник во СВР Скопје? ДИК донесе пред некој ден на седницата одлука дека ова решение не е решение кое е издадено во согласност со членот 36 од законот, туку е по друг основ. И тој дека тоа е едно од практично раководните позиции во Министерството. И јас принципиално, абсолютно останувам на ставот дека лице кое во минатото било дел, односно вршало влијание врз изборниот процес со притисоци врз гласачи, не треба и не може да биде дел од тимот кој треба да спроведе фер и демократски избори. И тој е мој принципијален став. Јас од тоа нема да одстапам. Во поглед на дилемата, правната дилема, дали треба тоа решение да оди со двоен подпис, односно со врзан подпис или не, во 2016 година истата таа дилема беше актуелна и помеѓу тогашното раководство во Министерството за внатрешни работи, каде што после одлуките на Државната изборна комисија се поведува постапки пред надлежниот суд. Она што треба да се подсети е дека во тие случаи управниот суд, нели судејќи во различен состав, донесе различни одлуки по практично ист основ на жалба. Тоа укажува на фактот дека роковите кои што се поведуваат пред надлежниот суд не се скратени и тие може да траат и подолго од време трењето на изборниот процес и треба да се приспита целисходноста на таквата жалба. Но секако дека останувам на ставот дека лице кое, како што го образложив предходно, не треба да биде дел од ваков тим, затоа што со тоа праќаме порака, се праќа порака, тие што го предлагаат такви лица, праќаат порака и до граѓаните. Значи, правната одговорност е едно, но и политичката одговорност, односно перцепцијата на граѓаните е вториот момент на кој треба да се внимава. И тука јас повторно ќе потенцирам дека одговорноста ја носиме и со тоа какви кадри предлагаме. Имаме тука неколку имиња, ќе нема да одвојувам никого, но ќе кажам дека имаме една постапка која се води моментално за лице кој е именувано како началник на сектор за внатрешни работи. И тој има, мислам, дека се уште судски процес каде што се докажува негова вина за прекумерно користење на сила. Имаме лице кој е именувано исто така за командир, односно командант, кој бил пред бркање предходно, па сега е именуван на функцијата. Дали смее да се дозволи вакво нешто во Министерството за внатрешни работи? Зборуваме за структура, каде што требаат навистина да владеат професионалци, бидејќи безбедноста наша како граѓани зависи токму од вас.
Во овие луѓе кои што се сега назначени, се назначени по законот за влада. И тоа му дава исклучиво право на министерот и на мене како дополнителен да назначиме луѓе за кои што ние сметаме дека треба да бидат на тие позиции што сакаме да ги назначиме. Пресумпцијата на невиност е загарантирана во Уставот на нашата држава и тука не може да се отвара политичка полемика. Но, повторно ќе повторам, одговорноста на луѓето кои ги предлагаме се добива, односно се влече на изборите. Граѓаните гледаат и затоа ние јавно ги објавивме имињата и на новите назначени и на дополнителните. Значи, секој од нас сноси одговорност за секој предлог што ќе го дадеме. Граѓаните ги познаваат, се познаваат луѓето меѓу себе, достапни се тие и до јавноста, и јавноста може да суди каков профил на кадри се назначени, каков профил на кадри имаме на раководни позиции, каков профил на кадри имаме на позициите дополнителни нивни заменици. Со тоа, праќаме, јас не би навлегувала во дискусија, мислам дека би било нефер од моја страна да поименично да образлагам за некој од луѓе кои ги напоменавте. Меѓутоа, граѓаните... Имате ли сознанија вакви како што ги презентирав јас сега? Имате ли чуено? Тие сознанија постојат, меѓутоа повторно ќе кажам, во овој дел, во пресумпцијата на невиност ќе ја потенцирам, затоа што мислам дека ако важи за еден, треба да важи за сите. Можам јас да зборувам за предлозите кои ги дадов. Одбрав тим на луѓе кои што се професионалци, кои немаат никакви задни намери, меѓутоа и немаат никакви негативни референци во нивните полициски досија. Ги проверувате ли полициските досија на кадрите назначени од техничкиот министер? Немам таква обврска, но можам тоа да го сторам. Значи, сепак треба да се провери, веројатно, професионалноста, но ние не подпишани решенија од ваша страна. Од моја страна има неподпишано решение само едно, тоа веќе го кажавме, меѓутоа, јас не сакам да се впуштам во оценка на професионалноста на кадри кои некои други ги предлага. За тоа велам постои политичка одговорност. Ви благодарам на ова интервју, каде што верувам уфативме голем дел од прашањата кои се отворени и кои стојат отворени во јавноста. И за крај, само да ни кажете кога да се очекува разрешница околу кадрите кои сега треба се вратат на претходните раководни функции поради укинатите наредби од подпишање претходното господинот Оливер Спасовски. Согласно телеграмата, министерот Чулев ќе треба да донесе дополнителни насоки на службите во министерството. Ви благодарам на вашето гостување. Благодарам на вас. Тоа беше се за денес, останете и понатаму со нас.